во животот некогаш не знаеш што иде и како иде. Значи, животот е еден вид на тркало, каде што денес си тука, утре не си тука. Значи, мора да работам на црно. Почнав да работам по фирми, значи, каде што бев осигурен, каде што имав нели пензионно стаж, значи, здравствено и станати работи, што следуваат со закон, кога си више пријавен. Ама не можеш да екзистираш во животот, привидејќи од секоја страна си, како што вика Ѓорги Сардисен, со извршители. Значи, работи за една минимална плата од 10.000 денара, па не минимална не е, значи, негде код 8-9, ајде да речеме ви 10.000 денара, каде што не можеш да преживееш дома, значи, комунали и останати работи, и извршителите ти вршат притисоци, ти ги взимаат парите, значи, да сум ќе еден извршител даден, значи, ќе направиш па некоја спогодба, нели, ке те запира по едни едар, ке едо 500-2000, ке преживееш со останатите пари. Најтрагичното е што си на 10 извршители даден. Така е зборот, не сум на 10, али на 2-3 сум сигурно даден. И од сите страни, значи, парите запираат и животот те носи, значи, самиот да побараш таму кај што работиш, да не бидеш пријавен. Кој што на секој газда кој ќе му го каже што е на ваа денешница, никој да не ти платја комунали, и мислам, не ти платја, нели, законски обврски спрема тебе. Освен нели вие закони новите што ги измислија државата наша, каде што државата те плаќа, значи сега секој те вработен за државата да те плаќа, да не ти биде газда, не мислам да не бидеш на товар на газдата. И значи секој газда кој ти му речеш не сакам да бидам приемен, да ме одјавиш, ќе да те одјави. За мене е тоа поварно, привидејќи сите пари што ги взимам, си ги ставам кај мен од џепот, значи можам да си платам комунали и можам да преживам, значи со останатите пари, со останатите да ќе целиот месец да имам, да преживам барем јас и мојата фамилија. Здравствено осигурање, тоа сега за сега, значи во овој момент не ми треба, само за колку да преживам животот. Тежок е животот, премногу. Значи, кој не патал не знае ништо, значи во животот. Јас сум 33 години, 33 години 7 по 4. Значи, тежок живот. 700, значи, маките јас, значи, знам само како сум ги минал. Сум имал притисоци од сите страни. Значи, со родителите ме нигде не работат. Значи, двајцата. За некого може го, за некого без убава е за едно 20% од жителите у нашата ни мила Македонија. А за 80%, значи, од жителите од државата не е убава. Значи, тоа не е единственото што мислиме дека оваа држава може да ни помогне. Ами и за тоа века мислам ви што чекаме 4,5 месеца да добиеме одговор или решение дали под наводници сме добитници. Ова држава за се си добитник, значи ништо не ти следува, освен да бидеш добитник. И дали ќе имаме решение за да взимаме социјална помош, привидејќи ова држава, ако си социјален случај и ако взимаш социјална помош, имаш многу бенефиции, значи се ти се скратува, значи нема да платиш, значи негде било каде е извршител, нема да ми ги взимаат парите, привидејќи су социјален случај, значи самата држава да тера да биде социјален случај. Не сакам јас воопшто кажам јавно дека јас не сакам да взимам социјална помош, ама дојден сум до тој степен каде што морам да взимам социјална помош за некој да ми помогне мене, значи оваа држава мораш да бидеш социјален случај за да преживееш. Јас лично бев работен во една таква фирма, каде што бев избркан како куче надвор. Значи, ако са таа фирма, кај што бев работен, не крием тоа Дексамар фирмата. Значи, бев избркан како куче, бев заверен дека сум еден организатор на штрајк, кај што ме направија со сила организатор на штрајк. Значи, благодарност, значи, што бев примен право, не крием, значи, ми беше многу убаво. Да, значи, не мислав дека денеска дали ќе отидам, ќе однесам ручек. Дали треба да обезбедам една рибанка леп да поминам денеска на работа, тоа ако имав обезбедено фирмата, благодарение, значи, на фирмата, не го крием тоа, значи, тоа е една од најубавите работи. И мислам дека ми беше стварно многу убаво таму. Али ето се случи еден круг на луѓе, мислам, еден круг на незадоволство, каде што бевме изманипулирани, не сам јас и многу вработени што беа таму таа фирма. И направи многу голем притисок, не избрка ако кој кучиња, значи, со обезбедување на вадат надвор, барахме, значи, поднесаме и тужби во оваа држава, тука, значи, не функционира нешто, значи, ни тужба да поднесеш,
баравме правда на суд. А си баравме ние, значи парите што ги требаше да си ги заработиме, мислам што си ги заработиме да не ги сплата. Никој не ги сплати тие пари. Барав, значи, ако ви кажам дека јас немам договор, дека сум работел во фирмата, освен што фигурирам во агенција за работување, дека сум бил дексамар, сум работел. Јас немам никаков договор таков. Значи, добро, сега да ме запре било кој да ми рече дај документ дека си работел таму, јас немам да му дадам. Јас мислам дека за мојот живот доволно размислам. Првото нешто што го размислам е да напуштам оваа држава. Значи, тука за нас младите и за воопшто за сите граѓани на оваа држава нема живот. Значи, моето размислување да се испанам од државата на секој може начин ќе пробувам, кај ќе ми успее шанса таму ќе отидам. Само за да преживеам барем и да имам еден живот каде што утре можам слободно да речам, ќе отидам три дена на било во Охрид. Значи, јас сум сепак патриот, македонец. Се и поштувам нашите туристички места, а нема да испанам да отидам, значи, Грција и останатите туристички места да ги трошам парите. Јас немам, значи, на градскиот базен тука кај нас да отидам, а не па да отидам, значи, на друго место, кога би сакал, значи, еве да ви кажам, би сакал да отидам на било кое туристичко место, не може, значи, нема живот. И поради оваквиот живот напатен, значи, што го живееме, ние, еве, јас лично, ми се растори бракот. Јас бев, значи, венчан, имам 10 годишна девојче ќерка. Значи, ден денеска си се гледам со девојчето. Ден денеска си го взимам тоа дете и дорека сум жив кога сакам тоа дете. Значи, се скапа отфалење, тоа и маце некултурно ќе кажам во избор, се скапа отфалење. Дека нашите згради у Велес, па не знам што толку убаво видоа нашите згради у Велес, тоа на секој прес кога ќе се направи за социјални згради се даваат Велес згради. Значи, прво не знаат кај се наоѓа зградите. Јас сум наличен на средба со нив во транспорт и врски, они не знаат кај се наоѓа зградите. Да го прашате министерот за транспорт и врски каде се наоѓа тоа зградите, не знае. Стамбено дело на Цветко Грозановски не знае. Значи, лично со нив сум седел во нашава држава. Слободно нека дојде, ве апелирам. Апелирам, слободно нека дојде. Кој сака, значи не се срамам од никаква работа. Значи, слободно нека ме викне, секогаш ќе работам.